Една милиарда буџетски средства фер распределени пари за сите општини во еден мандат. Идниот министер за локална самоуправа уште во првите 100 дена ќе трансферира 100 милиони евра за општините. Ке им пружи рака на сите градоначалници без оглед на тоа од која партија доаѓаат и ќе ја зголеми соработката со ЗЕЛС. Златко Перински е дециден. Преку помош за општините ќе се помогне и на граѓаните. Тоа може да се направи само преку взаемна соработка и инвестирање во локалниот економски развој. Министерството за локална самоуправа на некој начин во изминатите години беше девастирано министерство, не доаѓаше толку до израз, иако има капацитет и можности да направи добри резултати. Она што како ветување ние го имаме дадено во нашата програма со која што настапивме на избори и кое што едно од, можам да кажам, побитните ветувања, тоа е трансфер на буџетски средства за развој на локалните самоуправи во висина од 250 милиони евра на годишно ниво или една милиарда во еден 4 годишен мандат, а за оваа година, до крајот на годината, согласно ребалансот на буџетот, предвидуваме 100 милиони евра кои што ќе се трансферираат до општините за реализација на оние инфраструктурни проекти со кои што навистина сакаме да им помогнеме на граѓаните да имаат еден подостоинствен и покомотен живот во нивните средини. Перински за себе вели дека е подготвен да се соочи со предизвиците. Очекувањата од граѓаните се големи, но ќе работел напорно за да покаже брзи резултати. Иако многу предходни влади малку му посветуваа внимание на ова министерство, според него овде постојат широки и огромни можности за развој. Вети дека следи ново поглавје, каде приоритетот ќе биде одговорноста кон граѓаните, многу работа и проекти. Кружам рака за сите градоначалници, кои што сакаат да работат, кои што сакаат да придонесат за граѓаните на нивните општини за подобар живот, подобра инфраструктура, решавање на нивните секојдневни проблеми, затоа што ние можеме да кажуваме се и се што, кога еден човек не може да се дојде дома со чисти чевли заради тоа што нема асфалтирана улица, тоа е навистина погубно за една држава. Се надевам и сум сигурен дека сето тоа во идниот период не ќе помогне. Перински е познат на јавноста како поранешен директор на Скопски водовод. На оваа функција беше назначен во 2021 година. Предходно беше шеф на кабинет на лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски, а беше и директор на спортскиот центар Борис Трајковски во периодот од 2014 до 2017 година. Магистер е по човечки ресурси и долгогодишен член на ВМРО-ДПМН. Во 2015 година Перински е назначен за подсекретар на ВМРО-ДПМН, функција која ја извршува до неговото назначување за член во извршниот комитет на ВМРО-ДПМН во 2017 година.